Токму пред тоа сакам на вам, но пред се на сите граѓани на вашата земја да ви честитам за вашиот национален празник, за денот на зависноста. И се радувам што веќе 25 години имаме дипломатски односи помеѓу двете земји. Тие се интензивни, пријателски и успешни, таква е нашата соработка. Околу 100.000 жители од вашата земја живеат во Германија, тие се еден вид на мост, но многу поважно е она кое што вие го кажавте, тоа е интензивната размена помеѓу нашите економии. 3,5 милиарди евра на трговска размена, која што е во порост. Имаме Стопанска комара, која што сега, ке се формира сега и управувачки комитет. И на тој начин, уште повеќе ке се интензивираат врските. Тоа покажува дека и германските предпријатија имаат доверба во вашата земја, во луѓето на оваа земја, но тоа изборува дека сакаме уште да имаме поинтензивна врска помеѓу земјите. Сојузната влада се залага за продлабочување на овие врски и јас лично. Се разбира дека не, не зборувавме само за билатералните однеси, туку и за она што ќе се случи на 30 септември веќе има еден референдум денес денот денес е всушност ден на кој што вие се подсетувате на претходниот референдум референдумот е всушност можност за отварање на вратите на вашата земја за да учествува да биде дел од евроатлантското семејство вие се поканети да бидете станете земји членки на НАТО вие имате можност да пристапите во ЕУ Потребна е уште многу работа, но предусловот е да има успешен референдум на 30. септември. И се разбира, не сакам да се мешам во одлуката на вашите граѓани, но од собствено искуство можам да кажам дека ова е историска шанса која што е... не се појавува секој ден. Та е шанса која што една генерација има само еднаш. Овој 30. септември е историска шанса. И затоа од мој аспект сакам да кажам не останете на ваков историски ден дома, искористете ја вашата демократска можност да го кажете она што мислите или она што сакате да го кажете за иднината на вашата земја. И се разбира зборувавме и за ова. На премиерот, но и на сите кои што учествуваат би сакала да кажам, тоа се однесува и на грчкиот премиер Алексис Ципрас, тука е и улогата на Бугарија, на Бојко Борисов. Би сакала да им се заблагодарам за нивната храброст. Со години се ногевме во една ситуација каде што немаше никаков напредок и сега е се постигна пробив, затоа беше потребна политичка храброст и затоа 30. септември е уште еден клучен ден за еднината на вашата земја. Зборувавме и за ситуацијата во регионот. Од германска страна во 2014 година го започавме така наречениот берлински процес во чишто рамки можеме да кажеме дека поврската помеѓу државите од западен Балкан стана многу поинтензивна исто така е соработката со европската унија преку гранични инфраструктурни проекти кој што се започна основавме и младенска организација за да може младите подобро да имаат размена меѓу себе и за да им ја подобриме перспективата на младите во луѓето тоа ми е многу значајно уште еднаш 2,5 милиони евро ќе да дадеме на располагање за стручното образование на младите луѓе тука во земјата да го поддржиме. Исто така ќе испратиме советник за економски прашања за да може да координира работата на владата и на стопанската комора бидејќи сакаме да ја поддржиме вашата земја на потамошниот пат кон реформите кои што се необходни за да стане земја членка на Европската Унија. Се на се, многу близка соработка меѓу нашите земји, пријателска соработка. И сега постои надеж дека ќе се направат клучните чекори за да станете дел од семејството на ЕУ и на НАТО.